Продавачите меѓусебно се договараат за поскапувањето на цените на производите на штипскиот пазар, тврдат дел од анкетираните граѓани. Велат дека цените се речиси исти на сите тезги, па немаат многу избор од каде да купат. Кружат низ пазарот во потрага по поевтини производи, но велат дека накрај сепак мора да купат, бидејќи храна мора да се обезбеди. Па, они се договарат и дигат ги. А шо е, како е, од преткупците не зимам ништо. Се гледам некои наши, 70% е преткупци, 80. Шо да правиме? Шо мора да се јаде, мора земеме. Цените се договарат, само се еден со друг диктират ги цените. Нема цена, да речеш дека таа е поевтино, кога е договорени сите меѓу себе. Абе, бе терот од Европа. Абе, скапо е, оген и пламен се цените. Скапо е. Секој ден различни цени. Па качени се, како не се качени? Бе, се е качено, на пазарот ти види шо е. Мандарините од 60 на 80, на 90. Производителите прашани за ваквите тврдења категорично ги негираат. Велат дека цената на производите зависи од временскиот период и од сезоната. Иако на пазарот има и прекупци, децидни се дека сите работат легално и без меѓусебни договори, а ваквите муабети според нив се празни. Тоа може само некој да го изведува, или тие работи. Овај ред, тук гледаш го, овај ред се, па, производители. Домашни. Домашни. И горниот ред е целиот на производители. Додека у средината тука и вие одоле точно се прекупците, али они си работат со документ, со се. Цената се одредува према временски периоди. И квалитетот. И квалитетот, нормално. Од додека сега речеме, ето, магданош сега не расте никаде и мора да се качи малку цена и малку се врзува. Што значи дека не е како тоа што беше пред половин месец или месец, да кажеме. Месецот беше таков, а сега е таков магданош, што значи нема. Нема, не е тоа работа. Најбрзо ми е што саде моркови и компиро. Морково не мрзне, значи, малку покасно ќе никне, али не мрзне. Исто. Колку ќе посадите? Па едно 6 декара планирам да садам и 2 декара цвекло. Подготвена ли е нивата? Подготвена ми е се нивата и сега од денешка не го садам ја морково, садам го на рати. Да речем, почнувам од февруари, завршувам у август. Де, овој морков е саден у август. На 27 август е саден и сега е нов морков тај. Значи, ако посадиш од денешка, морково не е добро, што значи он веќе остаре и не е толку благ, квалитет нема. Според производителите, цената најмногу зависи од сезоната. Додаваат дека е нормално во овој период од годината цените на летните производи да бидат повисоки поради трошоците, давачките и тешките услови за производство. Предупредуваат дека доколку состојбата продолжи вака, за неколку години домашното производство би можело значително да се намали, а пазарот да стане зависен од увоз.